А најака телевизијата. А не верувам монтажа телевизиска. Што е поскапо, времето или парите? Пари нема, а времето е скапо. Тоа е малку деликатесно прашање, но деликатесно прашање, но деликатесно прашање, но деликатесно прашање, но ќе ви одговорам. Земат со такова кромитче земат и стават го ово целото и сака, вика, со јајца, вика. И јас викам, чекај сега, леви, десни, какви ќе си земате, за да може да се испржи убаво. Чекај сега, леви, десни, какви ќе си земате, за да може да се испржи убаво. Вика, не е битно, вика, како е леви, десни, вика, нека е јајце, вика, само да се направи, да јадеме, вика, сиромаштија, вика. Благодарам. Што ве прави среќен? Среќата на нас баш денеска, нашиот Курбан Бајрам е денеска, нека ни со среќа и на вас. Вашиот празник нека ви со среќа. На сите Македонци, на сите. На сите, да, на сите да види, на Ромите и на православните, на сите. И денеска не прате среќата, денеска е петок, најголем успех во животот спрема религијата. Тоа е. Чекај малку. Чекај, врти си, јас сега зборам. Чекај малку, стрпи сега, ја кога зборам. Алџик, продав ли? Алџик. Чекај, врти, чекај малку. Чекај малку. Чекај малку, стрпи. Чекај, врти си, јас сега зборам. Чекај малку, стрпи сега, ја кога зборам. Чекај малку. Курбан Бајрам, денеска е нашиот љубов ден. Убав ден. А општо од другите денови што те прави среќен? Ништо. Само Бајрам. Само тоа, а? Да, за муслимани, за нас. Добро, само еден ден у година те прави среќен или? Два пати. На годишна два пати. Шекер Бајрам и Курбан Бајрам. Ама денеска е Рамазан Бајрам. Да. Зашто постиме, до вчера постиме, денеска е Бајрам. И среќна ден, убав ден, љубов ден, среќна ден. Кој има пари, кој нема пари, не е Бајрам за него. Кој има пари, има за него Бајрам. Кој нема, и така. Да се Ни на самиот себе не би можел да бидам ишижиран, та камоли на некој, почитувана. Опасно време е. Јас како оптимистички согледување што ги имам во себе си, борбата ќе е многу тешка и трановита, а не би сакала да доживеам да има жртви, меѓутоа повредени можеби ќе има како минатиот пат што имало. Јас сум ВМРОвка со педигре. Со картичка, со членство, со се. За малолетниците, за коцкарниците, ја мислам дека стварно треба да се отстранат тие коцкарници. Што посиромашна државата, повеќе си играе комар и деца, и стари, и млади. Леб нема да јадат, кредит вадат, само комар да си играе. Јас сум еден од тие што играе од мало, од 16 години. Јас сум еден од тие што играе од мало, од 16 години и до смрт ќе играм тоа спортски комар. Али треба да се отстранат стварно. Па тоа треба. Ама они тие од маленко се учат. За да бидеш комарџија, од мал треба да се научиш. Ја од брат ми имам мака. Брат ми секој ден доведува секакви луѓе, од дека знам какви луѓе. У нивите, у куќата боколат. Фале он, Анка, ќе тепам, така, онака, и две жени биде утепа он, и две жени биде. Е, зашо така, зашо ти се заканува? Од нервоза, од инат го. И двете сна утепа, една братовчети беше, едната мојто сна чисто. Не, не, тепа еднашка још одавна, 30 година биде, 40, со него не живееме, керко. Со него не живееме. Мене ме тепа, керка ме тепа, ама има 30 година понапред. И сега плашиш ли се па да Како да не плашам? Како те не смееш блиско да дојдеш? Кажи. А? Alıyorlar, aldırıyorlar. Diyor, ne arar senden diyor. Diyor, ne bileyim ne arar. Ама, дај. Има полицијата кој да брани него, кој да брани него. Три жени биде утепа. 30 година веќе понапред, никако не думаме со неја, керка му тепа, мене утепа, мали беме, сирачиња остана, тепа, стално тепачко, стално. Ја не смеам да идам, не смеам. Керко. Тражи ли ти нешто од имањето? Сака ли да ти земе? Не мања, кој мања ќе дава него? Од дека знам, ја немам ли, пет керки имам, три синови имам, мања на него кој ќе дава? Доведува она непознати човеци, нека куќето, нека нивата, што терат? Вчера викам ја. Викам, злато ли тераш, да? Нема, нема. И на мене биле нема. Жените, ќерко, жените тепа, маж не смее, не смее на мажито. Не бе, не бе, не бе. Сната у место остана. На чичо ми сна у место остана. Машките бегат од бела, не од него да плашат, од бела. Што да правам? Оти да знае дека сум тука дојдел, у патот ќе ме чека. Така ли? Бога ми, се. Што да правам? Ај, кажете вие, ојдам полиција, полицата никако не пишуваат. Ај. Сакам да те прашам, ало? Добро, де, не бива да тепаме. Добро, добар ден. Дали постојат кавалери? Не. Тоа беше у наше време. Ќе станеме, стариот да седне. А сега, гледате само да умреш, нема да стане. Фала. Дали Во Долни Балван има шест гнезда, односно шест тркови, штркови. Шест тркови семејства се очекуваат. Добро. Во Долни Балван има шест гнезда. И се очекуваат толку семејства на штркови да дојдат, кои живеат со години, а своето внимание и грижа ги заслужуваат на повеќе начини. Едни од нив е и... Не. Чекај. Не, не, у реду е. Ајде. Можеме? Може. Бројот на штрковите во 100... Чекај. Едно, две, три, четири, пет, шест гнезда. Бројот на штрковите во Долни Балван постојано се зголемува, а оние кои веќе се тука, се пријатели на сите. Оттука и грижата за нив, бидејќи освен љубов, за штрковите тука има и ризик. Добро? Патните трошоци на пратениците, грешка, извини. Шефе, потишина! Многу викаш. Добре. Ти многу го тресиш, ти многу го тресиш, ти многу го тресиш. Абе, пишите помеѓу СДСМ, помеѓу СДСМ, тензијата СДСМ, ВМРО, ДПМН. Е, тука сега, према камерата. Браво, Мац. Па не, не ти поставувам, кажи си го тоа. Јас право ќе си го цепам тоа, така ли? Оваа година се навршуваат 33 години од формирањето на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ. Под слоганот „Енергија која победува“, во ноќниот клуб „Клик“ ќе го одбележиме роденденот на УМС. УМС која 33 години е сопатник на младите. УМС која е место каде секој млад човек може да ја вгради својата енергија и заеднички да ја градиме визијата за горда Македонија. Затоа ве покануваме сите млади кои сте во можност утре, во недела, во 22 часот да го прославиме роденденот на моќниот политички подмладок Унија на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ. Може уште еднашка. А најака телевизијата. А не верувам монтажа телевизиска.